Ева, днеска сме на Пажитна. 19 август 2014 година. Ева, Павле не донесе. Аз първ път съм овдека. Да видиме. Денот е убав. Видиш, тия си ми направено маси, столици си. За седене. На коя стана сержанча ни сега? Първо, инако, поди се застани, после не стана. Да. Купци, фамилия овде. Некой сбъжданец и други. Ваму са овие подолот при совјане. Друга намаса. Збъждани са тие, збъждани. И от присавянци збъждани. Не ша не са. Само за тебе, милията моя кума. Много и пасто. На време тия кудете. Може, видите много и пасто. Има и много пасто. Да. Се страмен млади ве некет. Ах, тук ще ти прам се местиш, къде ще дам аз да сликам и ти там. Да, бе.
Ова маса сега која се? Селчани, буринчани, не знам, како се те... Да. Не се знаете. Да. Како полиција да е? Само за Америка. Може. Може. Здравје. Как се викаш? Симона? Годема да растеш. Ајбе, Јоване. За многу години. За многу да поможет. Аре не си? Ево, да дојдам и јас. На ваш терен. На мој терен, не на ваш. Пошто јас сум попотекло од овде. Така да, на мој терен. Прв пат овде. Нема биде на пажит на сега. Да. Аржанов кога дојде? Или денес идеш? Ще да му правам. Тој целе од Аржанов. Тој целе од Аржанов, ама ај сега. Сега тоа е. Сака некид морат. Ајде да видам вака по маса и веќе кој имат. Сиро се сгрешиш там, не можеш да дојде да дојде. Да не ти се рази пит апарата, да не смикаш мене. Не, не смејте. Ајде, добар ден. Добар ден. За многу. За многу години. Са и ти си и ти потекло имаш од Локов, а? Ај за многу години. Да поможете. На сите, на стари, на млади. На сите. На здравје. Посебна ќе направиме. За преображение, посебна лента. Да. Господи, помилуй!
grozda počva vino, Gospodi pomiluj. U dva klasa šinih žito, Gospodi pomiluj. Anite, Gospodi pomiluj. Hristijani te listo zovi, Gospodi pomiluj. Osobi, Gospodi pomiluj. A vi svega i godina, Gospodi pomiluj. I kaže da sam na reču, ono je da znači da je. Da zarosi sitna rosa, Че дека не весни ми ви вас. Шите од Турине стојдени. Каже ме, камене се не ми да ви стојите. Не, пор тебе. Камене, каже ме. Горан, кај ви е Горан, шо не го зедовте? Не се прошлата не дава. Че се ме, камене, камене, каже. Ден на Турине. O, tak, a i veće me patime. Ako se namestiš tamo negdje. Thank you.
Ržanska masa. Ržanska masa, svi te Ržančani ovde. Sobe. Jela me, Ržanska masa, cijedni. Thank you.
To ime napravljeno drvono cevka, majka da. Ржанова. Вам е струга езерата. Просто няма да речеш дека не те имам сликана. Гледаш дека не сликам сега. Нема и после вака така. Яваш бе, яваш. Шум мир. Шум мир. А како бре? Така си. Ја, ке земљаци ве мој дојдов, пошто сум и јас од Локов по пат текло. Кај да јуван? Јовче! Ти дојд се. Јовче седи си е овде вака. Овде. За мене? Да се. Там кај. А како врви се? За многу години. А бе има, јас ке станам, ке си бегам само. Ова е патот за Вума. Да ви удрам едно кадро. Кажите, кој име заедничко речиште? Ево, Павле, вели, тој име заедничко речиште. А то е... Да наполниме вода со железо, била уба, тие шо не ме железо. Ова се како се викат. Овде е на Локвище. Ја се гнила вам. Долу е Големарека. Долу е Големарека, а овде е викано местово на Локвище. Местово е викано на Локвище. Добро. Од друга страна е Присој. Местово е викано овде на Локвище. Како што реков од друга страна Присој, ондека е Гавранов камен. Овдека ова вака, заедничко речиште, и Занога, долна и горна Занога. И после имаме таму... Населба била та Занога? Да. Гавранов камен. Одна него сгоре Карадјос. Ево се гледат Карајос, ево Гавранов камен.
zajedničko rečište ide od Iškov izvor, se meša so izvorom Mileskaren. Od Mileskaren i Iškov izvor go praje zajedničko rečište. Ova ti je karavana gusta šuma. Непроводна. Але пато за вумад. Тур да се вратиме ке не стемни. Ојте, ојте. Идам јас. Изворот под Крастот. Аха. Ова вода е од двор. Изворот под Крастот. Паф, паф, паф и скасати. Двор пуши папа. Аха. Од време сме во акција, Люб. Да имаш неколку стотина вакви голичкојци по наше речено и да ги клаиш богно навечер или без разлика за готвење, калории, вредност, сила, немаш претна. Значи ова со железо, полна? Така рекла дека ова имала буру железо. А? Да одиш. Е, заедничка рече, види што е.